Во овој момент не постои политичка структура на власт или опозиција која што сака или има желба или апсолутна поддршка да ги менува работите согласно барањата на Европската унија или да се приклучи безусловно на европскиот пат. И особено заради тоа што и едната и другата и третата и четвртата и петата политичка партија која што било како може да претендираат да ја превземат власта, се финансирани, се поддржани и се диригирани од истите олигархиски кругови, од истите бизнис интереси кои што немаат интерес оваа држава да биде членка на Европска унија. Ма не може Кочо Ангјушев да сака да биде Македонија членка на Европска унија, а он ги финансира двете политички партии, најголеми. Не може да биде ни да има желба да стане членка на Европска унија Македонија ни Алкалоид. Заради тоа што ако сме членка на Европска унија, Алкалоид нема да може да продава лекови на руската војска, кога цел свет има санкции кон Русија. Нема да може, а овој ги финансира и едната и другата. Ни ЕВН не сака Македонија да стане членка на Европска унија. Ако Македонија стане членка на Европска унија, ЕВН ќе треба да се тера по европски правила, а не овдека да тера циркузијада кој како стигне.